Добро вечер и благодарам што сте со нас. Ова се насловите од денеска. Две деца и двајца воспитувачи заболени од смртоносната МРСА. Материјалните докази за империја останале нечепнати. Работните групи за статусот на СЈО се уште во низок старт. Законите без подпис на Иванов како бумеранг повторно се враќаат во собранието. Собранието ќе најде начин како да си ја врати својата уставна должност. 18 години затвор за полицајецот кој лани уби па запали со граѓанин во Прилепско. Смртоносната бактерија МРСА е откриена во градинка и основно училиште во Скопје при вонредна контрола во Државниот санитарен и здравствени инспекторат Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Мими, опасната бактерија неодамна беше откриена и кај вработен на Скопска стоматологија. Кажи ми колку нови случаи на заболени од МРСА има до овој момент? Бурча, до овој момент има четворица нови случаи со МРСА бактерија. Во поголемиот случај на нема поврзаност од училиштето и градинката во општина Чаир. Затоа како дошло да се прегледаат децата од градинката и училиштето, дали има и други нови потенцијални заболени од МРСА, разговараме со директорката на ДСЗИ Ирина Бухова. Докторка, четири нови случаи. Зашто станува збор и како се открија овие случаи? Станува збор за едно детенце од училиште Пане Оргиновски второ одделение, кај кое е добиено известување од родителите дека во брисоднос е детектирано бактерија МРСА. ДСЗИ заедно со Центарот за јавно здравје веднаш излегоа на терен, превземени се сите со решение наложени мерки за превентива, Одстрането е детето од настава и земени се контролни брисеви кај цело одделение и наставниците кои држат настава во тоа одделение. Добиени се резултати, сите се негативни, вклучувајќи го и детето кај кое првично во нос е најдена бактеријата МРСА. За останатите три случаи, тоа се деца од голема група во градинка Снежана, клон Снегулчица во Чаир. Откриени се кај едно дете, за почетно, брис од нос, каде што е детектирана бактеријата МРСА. По излегување на терен на ДСЗИ и екипа од Центар за јавно здравје, каде што се земени 37 брисеви, значи на сите затекнати деца кои се во таа голема група, каде што престојувало и детенцето и двете воспитувачки, по добиените резултати имаме 5 позитивни резултати, 3 МРСА и 2 резултата Staphylococcus aureus. Имале ли симптоми? Како дошло до тоа да се направат брисеви? Дали децата биле болни па затоа земале брисеви? Немам податок каде првично и како и зошто се земани брисеви кај првите две деца. Тоа во епидемиолошката анкета и Центар за јавно здравје секако ќе ви кажат. Ние, заедно со Центар за јавно здравје, како контролни брисеви се наведе мерка со решение, зашто ви ги кажувам добиените резултати. А колку е опасна состојбата? Што значи МРСА? МРСА е бактерија од групата на Staphylococcus aureus. Од аспект на ДСЗИ можам само да кажам дека се постапува секаде по правилник и протокол кој го имаме, се наложуваат мерки за превенција и за заштита на децата кои престојуваат конкретно во овие установи. Генерално би сакала да напоменам дека МРСА е бактерија која може да предизвика посериозни компликации кај луѓе кај кои веќе имаме имунодефицентна состојба, односно кај луѓе кај кои веќе имало одредени оперативни или било какви болнички интервенции. Генерално, да, МРСА-та е бактерија која е по-резистентна на антибиотици од другите видови бактерии, меѓутоа да, и за неа постојат лекови. Меѓутоа, повторно ќе ви напоменам, постојат специјалисти, специјалности кои апсолутно работат со третирање на оваа бактерија. Дали работат од двата објекта и дали ќе се превземат некои дополнителни мерки во градинката и во училиштето?
И во градинката и во училиштето се превземени дополнителни мерки со решение, по нив се постапува да се ДСЗИ води вонредни контролни надзори и во градинката и во училиштето, нема потреба од затварање на истите. Во училиштето веќе сите деца и наставниците се со негативни резултати, а ги чекаме контролните резултати од градинката. Ви благодарам за гостувањето. Борче, тоа беше разговорот овдека во ДСЗИ. Иначе, еве еден апел до сите граѓани, пред се кои одат во болница, редовно да ги мијат и дезинфицираат своите раце, бидејќи мрсата е интерхоспитална бактерија и доколку не се води правилна хигиена, може многу лесно да се принесе. Мими, ти благодарам. Еве што донесуваме во продолжение. Шок со најкраток збор што можам да го кажам. Температурниот шок ги вжешти телефоните на брзата помош. Најбројни мозочните удари. Во екот на дебатата за статусот на СЈО, вода од пукната цевка од парно зафати дел од документацијата на три предмети, вклучително и на медиумски најекспонираниот. Случајот Империја. Од СЈО уверуваат дека нема уништени докази, а запатените документи биле обновливи и можеле да бидат обезбедени од институциите. Во меѓувреме, СДСМ и ВМРО-ДПМН се уште се во фаза на формирање на работните групи за надминување на разликите околу иднината на СЈО. Протечена цевка за парно грејење зафати дел од документацијата во специјалното обвинителство. Се работи за документи собирани како докази за Империја, случај во кој меѓу осумничените се Сашо Мјалков и Орце Камчев, но и за предметите 300 и шпион. Од СЈО вела дека документите ги имаат и во електронска форма и доколку има потреба, уништените ќе се обноват. Сите документи од предметот Империја се сочувани. Во ова јавно обвинителство документите се скенираат, но доколку се утврди дека има документи кои не биле ставени во електронска форма, ќе се бара нивно обновување. Во моментот се испитуваат причините за конкретниот дефект и се спроведува внатрешна процедура со цел да се изготви попис и проценка на вкупната штета. Во меѓувреме СДСМ и ВМРО-ДПМН ги формираат работните групи кои ќе треба да ги испеглаат разликите околу законот за иднината на СЈО. Договор постигнат на средбата Заев Мицкоски. Конструктивен диалог очекува министерот за внатрешни Оливер Спасовски. Тие разговори мора да бидат на принципијални основи. И ние треба таа дебата во собранието да ја водиме не само за законот за специјалното јавно обвинителство, туку и за низ за други законски решенија кои што се дел од реформските приоритети. За ДУИ вели вице-премиерот за европски прашања Бојар Османи, никогаш не биле спорни суставот на СЈО и бомбите како докази. Ние сметаме дека треба законот да го донесеме како што го договоривме, како што го прифати и СЈО, како што го прифати и Европската комисија, Венецијанската комисија, и тоа законско решение треба да помине во собрањето. Во фаза е и формирањето на работната група во ВМРО-ДПМН, од каде, како што вела, треба наскоро да почнат средбите. За партијата најспорна е Катица Јанева. Она што се тела во ВМРО-ДПМН сериозно ги разледуваат и даваат забелешки, се уште работат на предлог текстот и забелешките кои што понатаму ќе треба да се, еве народски кажано, испеглаат во рамки на тие работни групи доколку бидат прифатени од страна на власти. Со моменталниот предлог закон за јавно обвинителство што го усвои владата минатата недела, СЈО останува дел од редовното обвинителство и со проширени надлежности за други дела, но бомбите ќе се користат како докази само за истрагите покренати до 30 јуни 2017-та, што е на линија со правното мислење од Врховниот суд. 11 закони кои председателот Иванов одбива да ги потпише поради тоа што се со новото уставно име, ќе треба да го минат истиот процес како и законот за јазиците и преспанскиот договор. Најдоцна 30 дена од денот на нивното донесување, тие ќе мора да се најдат пред пратениците. Од власта велат дека Иванов продолжува со деструктивната политика, а од опозицијата дека тој постапува согласно уставот. Законите чии укази председателот Иванов одби да ги потпише најдоцна за 30 дена уште еднаш ќе се најдат пред народните избраници. Собраниски извори појаснуваат дека иако законите се вратени без конкретна забелешка од Вила Водно, собранието повторно ќе ги разгледува во фаза на трето читање. Неофицијално за нив ќе се гласа до крајот на месецот, а по нивното повторно усвојување шефот на државата е должен да ги потпише. Меѓу нив се и трите реформски закони за судови, за управни спорови и за прекршоци, изгласани со консензус минатата седмица.
Иванов според СДСМ работи на штета на граѓаните и реформските процеси, а според ВМРО ДПМН е согласно уставот и надлежностите. Иванов делува спротивно од интересот на граѓаните, меѓутоа нема да го стопира напредокот и реформите во нашата држава. Согласно деловникот, одговорен за процедурите во Собранието на Република Северна Македонија е председателот на Собранието и тој согласно тоа ќе постапи и ќе ги преземе надлежностите кои му се дадени со закон. Според уставот, законите и деловникот, председателот треба и може тогаш кога смета дека има основа да ги врати работите на повторно одлучување во собранието. Со ова практично топката повторно се враќа во собранието, а последниот збор ќе го има собранискиот спикер. Собранието ќе најде начин како да си ја врати својата уставна должност да биде последниот збор како што е во секоја парламентарна демократија. Ова не е прв пат шефот на државата да не стави параф на веќе изгласани закони во парламентот. Неговиот подпис недостасуваше и на објавените закони за употреба на јазиците и за ратификација на договорот од Преспа во Службен весник. Шефот на државата одбива да ја смени и таблата на неговата резиденција на која се уште стои председател на Република Македонија, а него испочитувани ти рокот за промена на името на дигиталните записи, меморандуми, логоа и веб страниците согласно договорот од Преспа. ОПСЕ ОДХР ке ги покрива престојните председателски избори со вкупно 279 набљудувачи, соопшти денеска на пресконференција шефот на набљудувачката мисија Корин Јонкер. Набљудувачката мисија ја сочинува главен тим од 11 експерти и 18 долгорочни набљудувачи. Со мисијата ќе вршиме набљудување не само на постапката за гласање, туку и на самиот процес пред, за време и по денот на изборите, повторно, согласно нашиот мандат. Па така, ќе ја наблюдуваме спроведувањето на изборите на сите нивоа, регистрацијата на гласачите и кандидатите, самата кампања, како се финансира и каква е средината со медиумите и соодветните обврски. Нас не не интересираат резултатите на изборите, туку сакаме да има фер и равноправни и непристрасен процес. Осумнаесет години затвор доби 25-годишниот Енвер Тоска, полицајецот Битола, за свирепото убиство на својот сограѓанин, 36-годишниот Алили Бекер, соопшти портпаролот на Прилепскиот основен суд, судијата за Жарко Велески. Пресудата ја донесе судечкиот совет со кој заседаваше судијата Звонко Младеновски. Судењето на обвинетиот Тоска заврши вчера и тоа за брзо време, откако Тоска ја призна вината за убиството, што се случи на 14. септември минатата година. Тоска беше обвинет за убиство со умисла, бидејќи според Прилепското јавно обвинителство, тој предходно го планирал кривичното дело, го однел Бекири кај селото Беловодица, го убил и потоа го полил со бензин и го запалил. За ова, едно од најтешките кривични дела, казната е од 10 години до доживотна казна затвор. А денеска во кривичниот суд во Скопје одново почна судењето за случајот 300 на СЈО против поранешниот помошник министер за внатрешни работи Јоко Поповски. Судиката Добрила Кацарска му порача на обвинетиот да не се обидува да фаќа врски. Да и пренесете на вашата сопруга да не ги малтретира моите пријатели, зошто кај мене не може никој да ургира за пресуда. Вака судиката Добрила Кацарска му се обрати на поранешниот помошник министер во МВР Ѓоко Поповски на почетокот на судењето за случајот 300 на СЈО, кој денеска почна одново во првостепениот суд, откако апелација ја укина пресудата и го врати предметот на повторно одлучување. На рочиштето во воведниот говор, обвинетиот Поповски повтори дека не се чувствува виновен за делото кое му се става на товар, а за кое беше осуден на 9 годишна затворска казна. Мислам дека јас и моите бранители ќе докажеме дека не сум виновен за ова дело што се теретам, дека не сум сторил злоупотреба на службената положба и дека не сум нанел штета на МВР, туку е направена голема заштеда. Исто така уште еднаш ќе повторам дека не сум виновен.
Со воведните говори на Поповски, обвинителот на СЈО заврши денешното рочиште, а на следното, на 22 март, ќе бидат сослушани сведоци. Поповски е осуден дека извршил набавка на 300 возила за МВР во периодот од 2008 до 2012 година, контра одредбите на Законот за јавни набавки. Според пресудата која сега е укината, тој го оштетил буџетот на МВР. Поранешниот помошник министер во моментов ја издржува затворската казна за случајот со набавката на луксузниот блиндир Мерцедес, за кој осуден и екс-премиерот Груевски. Надзорот на безбедно-разузнавачките служби да се концентрира во едно законско решение кое пред пратениците ке се најде по председателските избори. Ова е заклучокот од средбата на вице-премиерот задолжен за европски прашања Бујар Османи и членовите на оваа собраниска комисија, предводена од незиниот председател, пратеникот Емил Димитриев. Како се врши надзорот на оперативно-техничката агенција кога комисијата за надзор на спроведување на мерките за следење на комуникациите се уште нема двајца експерти за проверка, во тек е процедурата за избор. Засега на конкурсот се пријавиле 7 кандидати. Председателот на собраниската комисија за надзор Емил Димитриев по средбата со вице-премиерот Османи на прашањето како вршат надзор кога не ја разбираат опремата, тој одговори дека вршат контрола и на друг начин. Тоа не е само техника. Таму гледате и правниот аспект на последната истражна мерка, дали се покриени соодветно со судско барање, со барање на обвинител, понатака што содржина задржува оперативно-техничката агенција, што дава надлежните институции. Значи, не е само техника, има многу и што е во делот на легислативата, меѓутоа кога ќе бидат ангажирани експертите, контролата ќе биде комплетна. Инаку Димитриев предлага ново законско решение за надзор на безбедносно-разузнавачките служби со цел да се создадат услови за работа на Комисијата за надзор и Граѓанскиот совет. На средбата со Османи било разговарано и за инвестирање во така наречена глува соба, регулирање на употребата и архивирањето на документите кои се класифицирани. Од Граѓанскиот совет за Канал 5 велат дека досега ниту еднаш не вршеле контрола на ОТА. Чекаат екипата да се формира целосно, но тоа најверојатно ќе се случи по изборите, велат ОТАМО. Тие ја поздравуваат идејата за ново законско решение за надзорот. Температурниот шок и драстичниот пат на температурите удри по здравјето на граѓаните. За дури една третина е зголемен бројот на повиците до брзата помош. Последно во денонокие. Најголем дел се случаи на мозочни удари. Падот на температурите и до 15 степени ги изголеми повиците во брзата помош. Шок, со најкраток збор што можам да го кажам, и за здрав, особено за организам кој што има некаква болест хронична или акутна во моментот. За докторот Георги Карамановски ваквата состојба утринава ги преполни одделенијата во болниците со пациенти кои имале мозочни удари. На удари оние кои имаат проблеми со притисокот страдаат од спондилози. Многу често и кај граѓаните кои немаат здравствени проблеми, денеска нивото на концентрација било многу ниско. Особено промени се чувствуваат кај болни што имаат проблеми со локомоторниот систем, односно спондилози вратни или било нешто од тој смисол, вртоглавици, дупло гледање, губиток на свест или падови во недај Боже ретки случаи. Дали има изголемен број на сообраќајќи? Секако да. Промената на атмосферскиот притисок и овие температурни разлики ги прават намалување на концентрацијата. Многу важно е да се следи временската прогноза и пред да настапа температурните промени, да се внимава со редовно земење на терапија. И многу важно за Карамановски, без појадок да не се почнува работниот ден. Треба да се зема редовна терапијата, да се избегнува излегување во раните утрински сати кога температурите се под нула во однос на што е дневна температура, повеќе витаминска исхрана, особено за младите, независно што се здрави, да имаат редовно внесување на исхрана. Обично младите излегуваат гладни наутро, па тогаш преку ден овие температурни разлики им прават да колабираат најчесто. Денеска во земјава е студено, со температура од 3 до 10 степени и засилен ветер од 50 до 90 км на час. Снег има на планинските превои, Плетвар, Стража и Пресека. Од утре ќе има стабилно време со ниски утрински температури, а во четврток носете си чадори. Од петок со нов температурен шок. Тогаш ќе ги заборавиме зимските јакни и капути, ќе носиме куси ракави, но нашето здравје повторно ќе биде на удар.
Скопскиот джез фестивал Златното славеќе и Офест сепак ќе добијат средства од Министерството за култура, откако по реакциите во јавноста неодамна беше ревидирана годишната програма. Деталите од Катерина Капковска. 3 милиони динари ќе добие Скопскиот джез фестивал од Министерството за култура. Иако предходно одбиени, сепак пари ќе има и за Златно славеќе како и Офест. Ресорното министерство ја објави листата од конкурсот откако предходно беше ревидирана по бурните реакции во јавноста. Па така, Златно славеќе доби 400.000 динари од побарани 2 милиони. На сметка на Скопскиот джез фестивал ќе легнат 3 милиони динари плюс 1 милион за фестивалот Офест. За Охридско лето ќе се одвојат 25 милиони динари, а побарале 50 милиони. Фестивалот Маквест од побарани 2 ќе добие милион денари. За мајските оперски вечери одвоени се 5,9 милиони денари. Културното уметничко здружение Джезин Карто Тетово за проектот Джез Фест Тетово 2019 ќе добие 1,5 милиони денари. Да фестивал ќе добие 1 милион од побараните 6. По бурните реакции во јавноста за годишната програма за национален интерес во културата, премиерот Заев поништи дел од неа, заедно со министерот за култура Асаф Адеми, на одбиените им овозможија дополнителен рок да достават дополнителни појаснувања и документација, а стручните комисии повторно ги разгледуваа одбиените апликанти. Утре пак во законодавниот дом, комисијата за култура ќе одржи надзор на расправа за политиките и начинот на донесување на програмата. Годишната програма на министерството под остра критика на јавноста се најде и лани. Тогаш беше обвинувана за селективност и партиски влијанија. На кампусот Технички факултети денеска беше отворен шестиот сајм за вработување и пракса «Контакт 2019». Компаниите имаат волја да соработуваат со младите, но студентите велат дека тој интерес треба да биде уште поголем за да се намали можноста стручниот кадар да се одлева од земјава. Последната статистика за рекордниот пат на невработеноста на 19,4% повторно ги заостри копијата меѓу власт и опозицијата. Сепак, младите се уште се загрозена категорија. Околу една третина од нив се невработени. Незадоволни од образовниот систем, уште пред да завршат средно, размислуваат да се оцелат од земјава. Студентите од техничките факултети бараат поголем одзив на фирми кои ќе им пружат шанса за соработка, повеќе вложување во иновации и стартап компании кои ќе ја поттикнат нивната креативност, но и поголема пракса која ќе го надогради нивното знаење и ќе им обезбеди работно место. Ние имаме и бизнис акселератори, затоа што сметаме дека е многу битно ние стартап идеи и бизниси, дека треба да се поттикне и креативноста без разлика на тоа што се техничките науки, да речеме, поекзактни. Стартап бизнисите, да речеме, се клучен сегмент, ама не за секого. Исто како што одреден факултет и одредена струка си ја бираме, така и тоа не е секој калемен за нешто такво. Саимите за вработување и пракса се одлична можност да се поврзат студентите и компаниите кои бараат високо образован и стручен кадар. Фактот дека над 300 фирми имаат склучено договори со факултетите од техничкиот кампус, говори за интерактивноста и волјата на компаниите да допрат до младите, уште пред да го завршат својот образовен процес, вели ректорот на УКИМ. Овие настани сепак представуваат извонредна можност за успешни приказни од типот на вработување на младите кадри. Од една страна, а од друга страна, компаниите во потрага по квалитетни успешни кадри да си ги пронедат своите кадри за вработување. Сајмот за вработување и пракса «Контакт» се одржува веќе 6-та година. Илјадници студенти од кампусот на техничките факултети во следните 3 дена имаат можност да посетат штандови на 23 компании и да се запознаат со условите кои ги нудат. Потребна е културолошка промена во начинот на управување со државата. Владата има добар план за соработка со граѓаните, но потребно е овие планови да се преточат во конкретен дел. Ова во интервју за Канал 5 го кажа Џо Пауел, заменик извршен директор на Отвореното владино партнерство. Со него разговараше Александар Видиновски. What is the first and most important priority our government should do in order this relationship with civil society to become a fruitful one? I think for me it's about changing the culture of government. So, you know, citizens and civil society are great partners, but they need to feel heard, and they need government to be accountable when they make mistakes, and to be honest. You know, so for me it's not something you can deliver in 6 months or 1 year or even 5 years. It's about a slow
change of the culture of government to be one that is more inclusive and that listens to citizens regardless of their gender, geography, religion, political party, but one that it really listens to all citizens all the time. That should be the vision and the ambition. The challenge is how to get there, but I think the political leadership here is shown this is a priority, and we are ready to support that. Thank you very much. Thank you. Тоа беше се во вестите. Ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер, останете на Канал 5, следува само вистина.